Брзото темпо на живот, стресот, старосната граница на родителите, но и вештачкото оплодување. Ова се главните причини за предвременото раѓање на бебињата. Бебе родено во 23-та недела од бременоста на мајката е најмалото преживеано во Македонија. Според статистиките од 2017 до сега, за 74 проценти е намалена смртноста на предвреме родените бебиња. Па така, таа во 2016 изнесувала 25 проценти, за во 2023 да достигне 5,6 одсто. Денеска е Светски ден на предвремено родените деца. Постојат многу големи причини за тоа. Можеби од една страна е поместување на самата старосна граница на раѓање, значи сѐ повеќе мајки, жени се одлучуваат да станат мајки после 36-та година, значи сѐ едноставно да го задоволат својот дел од кариерата. Од друга страна, самото стил на живот, стресот, разните навики, вештачкото оплодување. Сите тие причини се многобројни. По повод Светскиот ден на предвремено родените бебиња, Здружението на неонатолози на Македонија во соработка со најголемиот фармацевтски гигант Алкалоид организира и стручен собир. Овој ден е многу значаен за педијатрите, велат тие. Сите овие деца генерално ги згрижуваме на одделенијата за специјална нега, бидејќи имаат таква потреба на интензивна нега и терапија, бидејќи им треба супорт, поддршка им треба после породувањето од повеќе аспекти. Инаку Бекутан веќе пет децении ја негува довербата на милиони родители, но и претставува синоним за врвна нега, и тоа во соработка со педијатри, неонатолози и дерматолози. Статистиките велат дека околу 15 милиони бебиња во светот се раѓаат предвреме годишно, или едно на секои 10 новородени.